2 март во Македонската опера и балет ќе бидат прогласени имињата на добитниците на наградата Виртуози во 10 категории од областа на културното живеење. 11 члената комисија, составена од еминентни музички уметници и педагози, во наредните неколку дена ќе имаат тешка задача да ги одберат најдобрите меѓу номинираните токму за оваа награда. Инаку, како што веќе споменав, за истата награда има 10 категории, меѓу кои музички организатор, млад музички уметник, меѓународна афирмација, музичка манифестација. Целта на наградите е да се одбележуваат успесите на нашите врвни уметници и да ги поттикнеме и другите на реализирање на квалитетни проекти со цел стекнување на повисоки цели и награди во светски рамки. Истовремено на овој начин ја афирмираме и класичната музика во Македонија и пошироко, изјави Сони Петровски, председател на Сојузот на композитори на Македонија. Тој заедно со директорите на Македонската филхармонија, Македонската опера и балет и дирекциите на Охридско и Скопско лето се иницијатори и членови на програмскиот одбор на наградата. Предлозите беа испратени од 15-тина национални установи, високообразовни институции и здруженија на граѓани од областа на музичко-балетската уметност, а доделувањето на наградата е поддржано и од Министерството за култура на Република Македонија. За секоја категорија пристигна од 15 до 25 предлози, од кои се избрани по 3 имиња во секоја категорија. Најдобрите, како награда, ќе ја добијат статуетката направена според идејното решение на уметникот Виолета Куцев. Токму помеѓу номинираните се најде битолското трио Интерарт во категоријата камерен ансамбл заедно со дуото Кировски и Мјузик Прогресив Квартет. Во категоријата музички организатор номинирани се Македонската опера и балет, Македонската филхармонија и Охридско лето, а за најдобар музички публицист Аида Ислам, Марко Коловски и Васка Наумова-Томовска. Во трката за најдобар млад музички уметник Седино и Мери, Александар Коловски и Софија Никоска, а за голем ансамбл Македонската опера и балет, Македонската филхармонија и мешаниот хор Драган Шуплевски. Во категоријата музичка манифестација меѓу номинираните се Денови на македонска музика, Охридско лето и Скопско лето. За најдобар музичко-сценски уметник ќе се избира помеѓу Ана Дурловски, Весна Гиновска Илкова и Александра Мијалкова, а за најдобар композитор помеѓу Дарија Андовска, Патос Лумани и Александар Пејовски. Ана Дурловски, Благо Нацовски и Симон Трпчевски се номинирани во категоријата меѓународна афирмација, додека за музички изведувач Марија Вршкова, Ана Гацева и Любиша Кировски.